Почитувани, пред само 4 години ВМРО-ДПМНЕ во Аеродром ветуваше нови 100.000 метри квадратни паркови и зеленило. Нашите сограѓани се сведоци. Ниту еден нов парк во Аеродром не е подигнат за 4 години. Наместо тоа, неискосени и пожолтени тревници, полни со ѓубре и искршена урбана опрема, се последиците од управувањето на Дејан Митески, Тимчо Муцунски и ВМРО-ДПМНЕ со општина Аеродром. Паркот Радост на 5000 метри квадратни во реонски центар, кој требаше да биде готов во првата година од мандатот, уште не е готов. Градежни маркици наводно се бришеа, а Мицковски се појави уште во 2022 година, на почетокот на активностите за уредување на овој парк. Нов парк на 5000 метри квадратни ветија дека ќе подигнат и кај касарната Гоце Делчев. За ова нема ниту проект. Уште еден нов содржински парк на 5000 метри квадратни требаше да биде подигнат во срцето на Ново Лисиче, со нови реквизити и содржини за сите возрасти на деца. Нема ништо од тоа. Само неискосена и пожолтена трева го дели реонски центар од Ново Лисиче. Ветија паметен систем на наводнување на тревниците меѓу зградите, а не може да ги поправат ни постоечкиот систем за наводнување. Паркот Авионче требаше да прерасне во мал луна парк, а паркираните возила на патеките и во тревниците требаше да биде минато. Нови паркови за миленици ветија во секој нов и во секој постоечки парк. Ниту еден не е направен во последните 4 години. Дејан Митевски и Тимчо Муцунски беа неспособни да ги одржуваат ни парковите подигнати од нивните претходници, а не да подигнат нови. Аеродром важеше за најзелената општина во Скопје до пред само 4 години. Денес, Аеродром е општина со најзапуштени паркови, полни со отпадоци и паднати суви гранки на секој чекор. Со кое лице Дејан Митевски ќе бара втора мандат во Аеродром? Имаат ли господата од ДПМНЕ трошка срам? Времето на Дејан Митевски и ВМРО-ДПМНЕ во Аеродром истече. Ви благодарам.